Повеќе полиција отколку почитувачи на ликот и делото на Мара Бунела. Само десетина македонски граѓани со бугарска самосвест денеска учествуваа на панихидата во чест на Мара Бунева, не беа расположени да говорат пред камерите, само кратко кажаа дека сакале да влезат во уставот. Македонија си е држава, меѓутоа има и македонски Бугари. Како има македонски Бугари? Е, па тоа, ние, местните овде што се собираме, да, тоа сме си македонски Бугари. Кога ќе не еден ден стават во уставот, сѐ ќе си дојде на свое место. Очекувате ли тоа да биде наскоро? Па очекуваме. Не дај Боже да не биде. Кога очекувате? Многу да. Скоро време. Тоа е природен процес, мора да биде тоа така да. Само ние не сме уставот. За чествањето на Мара Бунева. Што друго имате само да Не, што ќе кажеме, сѐ обратно прават. Дел пак воопшто не сакаа да говорат пред медиумите. Не искам да ви давам интервјута. Зошто? Заштото не искам. Благодаря. Иако имаше само десетина граѓани, настанот во друго светло се обиде да го претстави првиот човек на Фондација Македонија од Софија, Виктор Стојанов. Тој има забрана за влез во Македонија, но на социјалните мрежи порача дека и покрај студот и снегот, македонските Бугари се собрале да дадат почит за Мара Бунева. За разлика од претходните години, кога и бугарските политичари доаѓаа во Скопје за овој настан, оваа година немаше ниту еден. Го немаше ниту лидерот на партијата Преродба, Костадин Костадинов, кој пред само неколку дена побара припојување на Македонија кон Бугарија.